Здружението на бранители БЕДЕМ денеска во своето соопштение го изјасни својот дециден став против федерализација на Република Македонија, идеја посочена од опозицијата во претходните неколку денови. Здружението остро ги осуди и се спротивстави на ставовите кои повикуваат на федерализација. Се работи за многу опасни и загрижувачки тези со кои се поткопуваат темелите на државата. Нашиот револт е уште поголем што овакви тези доаѓаат од македонски политичари и нивните експоненти, наместо да ги бранат националните интереси, тие се спремни да ги изневерат и својот народ и својата држава за своја лична корист и политичка корист. Според Здружението, ваквите ставови сериозно можат да го поткопаат соживотот помеѓу граѓаните на Република Македонија. Ова е удар врз соживотот на Република Македонија, на граѓаните, взаемната доверба и поштовање. Тоа се замисли на политичари кукавици кои работат против својот народ и својата држава. На ставовите и идејата за федерализација на Републиката остро се спротивставуваат и граѓаните. Не е ни прашање, ни помисла на опозицијата, не знам до кој степен мислат и до кај ќе оди ова. Македонија била секогаш на македонците и никогаш на друг не припаѓала. Па видете, најлошото нешто е ако се дозволи федерализација на нашава држава. Тогаш се губи македонскиот идентитет, се губи државата. Некој се борел ова 41-ва, 42-ва, 44-ва, да биде Македонија република. И треба да ја зачуваме. Би требало да се спротивставиме ние, да не биде такво нешто. Секому да му се каже јасно и гласно дека не може да биде тоа. Најглупата идеја што е досега поставена. Заложбите на Здружението на бранители БЕДЕМ, како што велат, секогаш ќе бидат во насока на поддршка на државните интереси и поттикнување на соживотот во државата.